Не ме промени многу, но ме разубави. И па, неговата е, не, мојата е, уствари, трите прашања, а неговата е Могли. На се откачувам, на било каква музика. По природа сум веселјак. Многу е смешно што секогаш сакам да ги пеам рефрените на Адел, на Алиша Киз, нели, оние што имаат многу, многу тенор глас, затоа што јас сепак ги сваќам највисоките тонови. Леле, 3 години не сум била во диско, но кога ќе престанам да дојам, ќе останам два дена. А на децата сигурно. Во Милано, Роберто Кавали. Се. Освен стапалата. Па ништо, затоа што редовно и ги читам колумните, така што знам све што мисли, доволно сум прочитала, доволно сум во светот на модата, а морам да кажам, никогаш не ме интересирала модата. Можеби секогаш најсимпатична ми била Кармен Кас. Па сега нормално имам дете, дојам, не сум веќе активна на модните ревии, но сѐ уште снимам за странски брендови. Воопшто не се кајам за тоа што имам две деца, тоа никогаш не би го заменила со ништо на светот. А таму нема диети, ако за тоа мислиш. Нема гладување. Да, ова е младите девојчиња, не го слушајте. Имам паднато на една во Италија, Ермино Шервино, мислам дека се вика правилно, ако некој го знае, нека ме коригира. Но среќа има една манекенка, Маја Латиновиќ, она е постара од мене, од Србија, и многу си личевме. И креаторот на нејзе и викаше место на мене. Ама, знаете како, кога имаш толку многу ревии, тогаш, знам, правев ревија за Макс Мара и од Макс Мара трчав во друг шатор и не ми ја стегна убаво сандалата и не да паднав, многу паднав. Ама среќа беше вака на крај. Можеби за портрет, значи сега не дека звучам скромно, но можеби за портрет, затоа што тогаш имав трудно со Вања. О, одлично, супер, конечно имаме девојче кое работи надвор од нашите граници, ја знам Елена и 100% ја има мојата поддршка. Стварно не знам. Стварно, џинс, кошула и фармерка, нели, никогаш не искачаат од мода. Еве тоа нека биде. Многу македонки. Знаеш како многу често мајките ќе ми кажат: „Леле, имам една висока како тебе.“ Абе, не е само да си висока. Тогаш нека тренира кошарка или одбојка. Како мајка ми. На нејзини 60 и кусур години, која изгледа како 50 и кусур години. Ако некој ме повика, зошто да не? Би сакала. One minute. Озбилно. Ташна. Чанта. Не можам. Во Македонија сме, ќе ме осудат. Ево, мојата фамилија. Да, не можам. Без сега, моментално децата и мојот партнер, мајка ми, татко ми, сестра ми. Не можам да замислам ден да не се слушнеме. Како пред лет црева сме. Ајде да се каже, еве, од 15.000 евра месечно. Спортски тип сум и стварно ме бива за сите спортови. Леле, цел живот сакам да имам голема уста и ништо не сум ја буцнала, сакам да ја буцнам, ама кога буцнам ми рекоа дека ќе ми селат од дома, така што еве ќе кажам очи. Па и двете, ама ако гледаме дека Vogue е модна библија, ајде ќе кажам Vogue. Црно, па се не види.